Почитувани граѓани, 4 години на ВМРО-ДПМНЕ, Дејан Митевски и Тимчо Муцунски во Аеродром се години на разочарување, незаинтересираност и нула исполнети ветувања. И Тимчо Муцунски, кој наследи полна општинска каса, и сегашниот градоначалник Дејан Митевски пред 4 години ветуваа се и сешто. Од хумана урбанизација на Аеродром до 100.000 метри квадратни ново зеленило, 3000 нови паркинг места, четири нови градинки, таблет за секое дете и смарт табли во секоја училница. По 4 години граѓаните го добија спротивното: запуштена општина, паркови обраснати со треви, ѓубре, ниту метар ново зеленило, проекти кои се во фаза на подготовка на документација или почната фаза. Наместо локална власт што ќе работи за граѓаните, ја претворија општината во продолжена рака на ВМРО-ДПМНЕ. Ниту едно клучно ветување не е исполнето. Ветија четири нови градинки во Острово, Лисиче, Мичурин и Долно Лисиче, реализација нема. Ниту една од овие градинки не е изградена. Го нема ни ветеното зголемување на помошта за новороденче од 8000 на 20.000 денари. Младите семејства се оставени сами да се снаоѓаат за чување на нивните деца. Ветената нова гимназија не е ни во подготовка, а надградбата на училиштата се сведува на еден објект финансиран од владата пред 2 години. Од ветените шест кружни текови не е изграден ниту еден. Од најавените 3000 нови паркинг места изведени се само две мали паркиралишта. Најавениот велодром, велосипедската патека на секоја улица, рента бајк системот останаа само пуста желба. Зеленилото и урбаната опрема се во очајна состојба. Постоечкото зеленило не се одржува, општината се претворила во џунгла, нова зеленила нема. Нема ништо, ниту од ветената заштита на животната средина, ниту еден ветен смарт парк, ниту една смарт клупа или мерна станица за загадување. Ветувањата за паркови од 100.000 метри квадратни, паркови за миленици, забавни паркови, останаа само празни зборови во програмата. Се ветуваше гасификација, екополиција, целосно завршување на легализацијата во првите 2 години. Сето тоа се заборави веднаш по изборната кампања. Наместо чесна и посветена локална власт, граѓаните добија празни зборови, неисполнети ветувања и политичка ароганција. Време е за промена, време е чесност и работа во интерес на граѓаните. Аеродром заслужува повеќе. Заслужува локална власт што ќе ги знае потребите на граѓаните, што е меѓу нив, што слуша, што одговара и што не бега од одговорност. Аеродром може и мора да биде модерна, зелена и функционална општина. Аеродром е нашиот заеднички дом. Благодарам.